Почитувани, денеска Златко Марин во стил својствен за СДСМ присвојува проекти на ВМРО-ДПМНЕ. Градинката зад нас е проект на ВМРО-ДПМНЕ. Локалната власт на ВМРО-ДПМНЕ во целост изврши подготовка за изградба на детската градинка, со изготвување на проект, спроведување на јавна набавка, склучување договор со изведувач на 29.6.2017 година, обезбедување на финансиски средства и издавање на дозвола за градба. Марин нема нов проект. Тоа е само продолжување на проект на ВМРО-ДПМНЕ. Но Марин денес тоа не го кажа. Проектите кои ги вети СДСМ во изборната кампања, а кои се однесуваат за изградба на нови детски градинки, се испоставија како една голема лага. Тоа пред неколку дена го призна и општинската администрација. Имено, од страна на општинската администрација, на прашање до градоначалникот до каде е изградбата на двете детски градинки ветени од Марин во изборната кампања, добивме одговор. Цитирам: „Не одговараме на изборни ветувања.“ Марин призна дека изборните ветувања се ветувања дадени во изборите и тие повеќе не го обврзуваат. Господине Марин, одговорете зошто нема ништо отпочнато околу изградбата на градинките во Мичурин и во населба Лисиче на улица Тодор Чангов. Дали ова беше само една голема изборна лага? Аеродромци ве прочитаа. Две години сте на власт, а ништо не направивте.